денеска беа завршните зборови на како што истакнав нели во завршните зборови еден многу мачан процес, судски процес. Сите, вклучително и вие кои што го следавме, на некој начин се вклучивме во животот на Ивана и на Катја и сватевме дека обвинетиот вршел нели континуирано насилство и тоа што го истакнав во отсуство нели на домашна судска пракса е праксата на Европскиот суд за човекови права, кој што во вакви случаи наведува дека судовите мора да обрнат внимание на континуираното насилство и судење единствено кое што се однесува, односно санкција само на еден изолиран инцидент, односно за еден ден, не представува соодветна казна и заради тоа бараме судот особено да го цени при утврдувањето на казната нормално и континуитетот на насилството, кое што е особено важно и за третото кривично дело кое што му се става на товар на обвинетиот, тоа е нели наведувањето на самоубиството. Исто така сметаме дека е многу важно да се има во предвид и генералната превенција кога се одлучува нели за казната, заради тоа што во овој случај треба да биде најасна порака дека веќе семејното насилство не е приватен, туку е општествен проблем и се надеваме дека ќе биде една порака за воиднина нормално да нема нови Ивани и да нема нови жртви деца на континуирано семејно насилство.